Ке се гради медитеранска плажа во Лагадин. Советот на Обштина Ухрид го донесе урбанистичкиот план, а Министерството за транспорт и врски го заврши тендерот за избор на фирма. Современата плажа со палми и платформи во вода ќе биде долга 500 метри. По најсовремени стандарди предвидени се повеќе содржини, почнувајќи од сервисен пункт, два шанка, објекти со тоалети, тушеви, гардероби, лежалки и чадори, игралиште за деца, две платформи во вода, два мола за прифаќање на пловни објекти. На тоа место ќе никне модерна плажа по сите еколошки стандарди, со претходна добиена планска документација од страна на сите надлежни институции. Значи, и планот кој што се разгледува, добиена е согласност од секторот за води и добиена е согласност од Министерството за транспорт и врска. Додека во Охридце градат плажи, струшкиот градоначалник не отстапува од идејата да ги сруши. Од Министерството за транспорт и врски велат се бара решение да им се помогне на струшките концесионери. Бидејќи новиот закон од 2016 што ние го донесовме во собрание, предвидува поголемо време траење на новите концесионери, барањето на собствениците на плажите да се зголеми за нив и да важи исто. Моментално тоа го разгледуваме како опција и со за брзо време ќе излеземе со предварителна информација. Охрид ќе добие вкупно 5 нови плажи. Покрај Лагадин, модерна плажа ќе има и во Љубаништа, Студенчишта, Дајлјан и еднака и подмолје во Дебарца.